Почитувани, дали е вистина дека постои случај Рекет 2? И дали јавното обвинителство го крие во фиока, затоа што штитат функционери на СДС и на ДУИ? Судството со 2% доверба и натаму тоне, а на кормилото јавниот обвинител Коцевски сѐ уште ги штити криминалците кои го изгласаа, а тоа се СДС и ДУИ. Во јавноста излезе нов скандал за кој Основното јавно обвинителство води предистражна постапка и процесот тука е застанат. Во случајот опфатени се поранешната специјална јавна обвинителка Катица Јанева, Бојан Јовановски, како и други тројца активни обвинители, кои се обиделе да рекетираат познат бизнисмен. Почитувани, јавноста заслужува да знае зошто овој случај се крие од неа. Дали затоа што штитат и кријат некои од СДС и ДУИ и со тоа им оставаат простор истите да ја дефокусираат јавноста? Зошто изминатава година не е поведена ниту една постапка за поранешни функционери од СДС и од ДУИ? Дали Коцевски сѐ уште ги штити неговите наредбодавци? Јавното обвинителство и Коцевски да си ја фатат работата, бидејќи таму се за да донесат правда, а не да кријат пријави по фиоки и да штитат лица блиски до СДС и до ДУИ.